Саботата на осамнување во првиот ден од седницата дојдоа Марија Магдалена и другата Марија да го видат гробот. И ете стана голем потрес, ангел Господов слезе од небото, пристапи, потргна каменот од гробната врата и седеше на него. Лицето му беше како молња, ништата бели како снег, и стражарите оплашени од него треперија и беа како мртви. Ангелот се заврте кон жените им рече: «Не плашете се, знам дека го барате Исуса раснатиот, не овде, а воскресна, како што беше рекол. Дојдете и видете го местото каде што режал Господ. Отидете побргу и кажете им на учениците негови дека он воскресна од мртвите. И ете, ќе отиде во Галилеја порано од вас и тамо ќе го видите. Ете ви кажа». И откако излегува на брзина од гробот, тие со страв и голема радост отрча да им соопштат на учениците негови. Кога отеа да им се јават на неговите ученици, ете Исус ги сретна им рече: «Радувајте се!» Славете Господи, славате! Слава на светата, единосушна, животворна и неразделна Троица, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Христос воскресе из мертви, смерти у смерть покра, Иисус ты.
неговите непријатели, нека се разбегаат пред неговото лице оние што го мразат. Христос се смртите, со смрта, смрта ја победи, на тие што беја во гробовите, живот им даде. Како што димот исчезнува, така да исчезнат, како што се топи во сокото огно. Христос воскресе и смерти, смерти у смерт побра. Иисус ти во гробје живота роба. Така да загинат грешниците од лицето Божјо, а праведниците да се развесела. Христос воскресна од мртвите, со смрта, смрта ја победи, на тие што беја во гробовите, живот им даде. Ова е денот што го создаде Господ, да се зарадуваме и да се развеселиме во него. Христос воскресе из мертви, смерти у смерт побра. Иисус ще во гробје живота рува. Слава на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни. Христос воскресе из мертви, смерти у смерт побра. Иисус ти во гробје живота рова. Христос воскресе из мертви, смерти горништата свои, подигнете се вечни порти, ќе влезе царот на славата. Кој е царот на славата? Господ крепкиот и силниот, Господ на војските, он е царот на славата. Подигнете ги порти, горништата свои, подигнете се вечни порти, ќе влезе царот на славата. Кој е царот на славата? Господ крепкиот и силниот, Господ на војските, он е царот на славата. Подигнете ги порти, горништата свои, подигнете се вечни порти, ќе влезе царот на славата. Кој е царот на славата? Господ крепкиот и силниот, Господ на војските, он е царот на славата. Амин. Христос воскресе. Што беја во гробовите, живот ти даде. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Христос воскресе из мертвых.